Прв случај, ќе го посочиме директорот на основното училиште Гоце Делчев, Веле Георгиовски, кој си го вработил својот син Славчо Георгиовски во јавното предпријатие за стопанисување со јавен стамбен и деловен простор. Втор случај, советникот на СДСМ во општина Прилеп, Шеверковски, си ја вработил својата ќерка Весна Шеверковска во општината, каде што тој самиот е советник, а другата ќерка Цвете Божиновска си ја вработил во подрачно училиште во село Обршани.